Мртов средовечен маж бил пронајден вчера во селото Велушина Битолско. Според информациите на Министерството за внатрешни работи, вчера во 17 часот и 50 минути позади манастирот Свети Ѓорѓија, било пронајдено починато машко лице со иницијали БТ, роден 1963 година во Демирхисара со место на живеење во Битола. Телото го забележале локални жители кои биле присутни во манастирот, при што пријавиле во полициската станица Велушина. На лице место излегла увидна екипа од секторот за внатрешни работи и екипа на итна медицинска помош, од чија страна била констатирана смрт без траги на насилство, односно дека станува збор за природна смрт. Поради тоа што не се пронајдени траги на насилство, јавниот обвинител не наредил обдукција на телото.